Она што истражувањата го кажуваат, секако општо е познато дека двете класи на лактобацилус и бифидобактериум се најпознати, најважни како групи на бактерии што ни се потребни. Меѓутоа, конкретни истражувања, најмногу истражувања кои што се потврдени баш за менталното или когнитивно здравје или кај депресија, анксиозност, се од бифидобактериум, бифидобактериум бифидум бактеријата, бифидобактериум бревис, бифидобактериум лонгум, најмногу има докази за бифидобактериум лонгум, кај лактобацилусот има нешто, кај лактобацилус ацидофилус, има кај лактобацилус плантарум, кај лактобацилус хелметикус има најмногу докази, значи кај лонгум и хелметикус има најмногу докази во клинички истражувања дека суплементацијата, и тоа во краток период од неколку недели, дека помага во намалување на анксиозноста, депресија, подобрување на расположение, ментално здравје и така натаму.